Пациентите ќе бидат невини жртви во најавениот протест на матичните лекари закажан за 5 септември, изјави денеска министерот за здравство Беким Сали. Не оправдувам, не го оправдувам начинот на кој што се праќаат пораки до здравствените институции, односно до министерството. Во овој случај во пакет министерство и фонд за здравствено осигурување. Сите промени треба да се направат на маса и во работни групи. Не може преку пациенти да се казнуваат и да се бойкотира работа со тоа што се даваат нели насоки, односно повици за земање, масовно земање на упати и терапии, затоа што 3 дена, 5 дена, 7 дена нема да работат матичните лекари. Што оваа изјава значи за асоцијацијата на матичните лекари и дали тоа ќе го промени нивниот план? Значи, ние им оставивме доволно временски простор од февруари, значи тоа е втори месец, сега сме завршеток на 8 месец. Кажавме дека луѓето имаат проблем и финансиски проблеми, бидејќи сите сме свесни дека галопира оваа инфлација. Чи протест на работно место имаат доволен период да кажат дека бодот ќе го покачат, нели, до недела. Ако никој ништо не каже до недела, значи луѓето сакаат да извршат притисок. Протестот на матичните лекари според Чалакова е поради бараните и неспроведени реформи во здравствениот систем, кои се однесуваат на примарното лекување и ниската капетициона вредност кои сега тие ја добиваат.